Здраво си, Лоро Лоров те во новото видео. Денеска правиме реакција на новата песна на Шпанкес, Хейтери, Дистрек. Пуно поздрав до овој човак, ако сакаш да биде почнено во следно видео, се треба да направиш да напиши до Лојко Фарми и ќе биде почнено во следно видео, а ние можеме да одиме со реакцијата. Почна. Па јас му ставам диска. Шајм се, шајм се. Ги прашува дали е добро видеото, они вика добро, дадете лайк, да, или не знам како беше, они дислайк да. Па јас те хейтам. Не. Ма зашто кажеш такви работи, бе, брат ми? Направи нешто по друго. Иначе, добар текст. Во неговите спотови има многу едит, вака, нови ефекти има. Тоа е добро така, спот десетка, добро, добро. Така да толку за видео, ако зонно ставите лайк, ако не дислайк. Значи песнава не текст добар, под добар. Може би снимам веќе два пати реакција на вие две нови видеа, но што да правиме, следва нови песни, па мора да реагираме и затоа го снимам. Чао.